Во тек се подготовките за одржување на кравски куп на езерото Младост во Велес. Рокот за пријавување на учесниците истекува утре. За таа цел, деновиве езерото е порибено со околу 350 килограми краб. Поводот е, значи, престојниот крапски куп, што треба да се одржи 6, 7, 8 мај, овдека на Велешкото езеро. Средствата, значи, што ќе бидат собрани од тој куп од котизација, повторно ќе бидат заедно со локалната самоуправа насочени кон ново порибување на езерото. Македонската риболовна федерација ја донираше целата количина краб за порибувањето во пресрет на купот. Од риболовните здруженија велат дека плановите за во иднина се многу поголеми. Имаме поднесено барање до Институтот за сточарство на Република Македонија, во кој што бараме наредниве 2-3 години да имаме тотална забрана на крапот, заради негово намножување и заради тоа што, значи, овој центар заедно со локалната самоуправа ово езеро го спремаме не само за балкански, значи, купови и првенства крапски, него и за нешто подобро, значи, повеќе. Интенцијата да во догледно време еден ден и овдека организираме европски шампионат во крапски риболов. Пред самиот куп на Велешкото езеро изградена е патека за спортски натпревари во крапски риболов, прва од ваков вид во Македонија. Проектот е реализиран според сите европски и светски стандарди во партнерство со Риболовната федерација и спортските риболовни друштва од Велес.